Во согласност со среднорочната програма за настап на американскиот пазар, Мицубиши под своите ознаки ќе лансира електричен модел базиран на идната генерација на Nissan Leaf. Ваков чекор можеше да се очекува, но изненадување се вестите дека ново електрично возило наменето за Австралија ќе го развие и произведува тајванскиот Foxtron. Во штурото соопштение за јавност не е споменато од која класа ќе биде, но се претпоставува дека тоа е модел Б, кој ќе се произведува во погоните на Јулон Мотор. Премиерата и на двете возила ќе биде идната година, а се истражуваат можностите за нивни пласман и во други региони. Што се однесува до Nissan Leaf, тој ќе ја има платформата на Арија и ќе прерасне во кросовер. Според прелиминарните најави ќе има автономија од околу 500 километри, а ќе може да ги користи полначите на Тесла. Паралелно со верзијата на Мицубиши, во Америка Nissan ќе започне со продажба на плагин хибридниот Outlander под своите ознаки.